И покрај ветувањето дека во ово училиште зад мене има грејење, родителите на учениците регистрирале дека радиаторите се студени, па така нивните дечиња не ги пуштиле да следат настава, тука ги вратиле дома. Обезбедувањето на училиштето и денеска не и дозволи на телевизија 24 вести да влезе и да ги сними учениците. Децата кои што ги затекнавме во училишниот двор не изјавеа дека јутро во училниците биле студени. Денеска имали, собајли имаше, немаше? Собајли, така. А колку време немаше парно? Па неколку, не, колку, една? Не, една не една. Директорката и денеска не сакаше да зборува во камера, само преку телефон Кусон изјави дека има грејење, со идентичен став и од општина Карпош. Што се однесува до грејењето во основното училиште Димо Хаджи Димов, стануваше збор за еднодневен прекид поради технички проблем кој е саниран уште во текот на вчерашниот ден. Од денес затоплувањето во училиштето е нормализирано. Исто така затоплувањето во сите други училишта на територијата на општината е без проблем и наставата се одвива нормално. Александра Стојановска, родител на две дечиња кои што учат во училиштето и денеска не ги пушти да следат настава поради студените училници. Набавија прв пат во оваа грејна сезона пелети, денеска, после 13 часот, мислам, од прилика така. Самото школо нема набавено соодветни филтри, кои што филтри би помогнале да не доаѓа до вакво загадување какво што во моментот гледате. Во основното училиште Димо Хаджи Димов, како што тврдат родителите, од почетокот на грејната сезона, постојано има проблеми со системот за грејење, а учениците постојано се разболуваат. Родителите не ја исклучуваат можноста да поднесат и тужба до надлежните институции.